Депонијата е во правец на решавање со регулирање на претоварната станица и со ребалансот. Не знам по кој пат се извојуваат средства како резултат на затоа што е неопходно и потребно час поскоро овој проблем да се реши. Јас се надам дека господја Теутарифи, овие 12 милиони кои се доделуваат со ребалансот, би било добро делот овие средства од овие 12 милиони да се искористат за тоа што се бара за регулирање на парк во поранешното место каде што беше оваа претоварна станица. Уште 6 години мандат да ја дадете џабе. Населено место Дарданија, 99-100% албанци, каде што е дивата депонија, ѓубрето го историја пред општина. За ѓубрето протестираше цел град повеќе пати. За Југохром тоа беше една ваша конструкција. Сега кога се дави градот во ѓубре, никаде ве нема.